културно-историски знаменитости од Велес и Куманово. Ова се дел од содржините кои се најдоа во туристичкиот водич, што го изработија средношколците од средните училишта Колене Делковски и Наце Буѓони. Изработката на истиот е во рамки на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Имавме низа од заеднички активности, посета на цркви, џами, по Велешките и Кумановските села, ги посетивме музеите и низа од историски објекти. Децата работеа напорно, се вложија себе си максимално во овој проект и мислам дека крајниот резултат е оваа прекрасна брошура што ќе остане не само дел од нашата библиотека, току ќе биде и составен дел од нашите животи, која што секој што учествуваше во овој проект ќе ја памти. Проектот за изработка на водичот е насловен «Градиме мостови». Финансиски е поддржан од страна на мисијата на ОПСЕ во Земјава. Целта на нашиот проект е да вклучиме во активностите што поголем број ученици од целата држава. Со тоа им даваме можност да го поминуваат слободното време заедно, да градат мостови меѓу себе и да ја продлабочуваат и зацврстуваат соработката. Во изминатите три месеци, учениците од прва до четврта година од двете средни училишта интензивно работеа на прибирање на податоците што се сместени во водичот. Па има многу значење, пошто ние изградиме еден мост меѓу Куманово и Велес, кој мост ги сближа учениците, професорите, родителите, па и невладени организации. Туристичкиот водич за Велес и Куманово е отпечатен во вкупно 50 примероци.